Почитувани новинари, почитувана јавност. Најавите од страна на опозицијската ВМРО-ДПМН дека ќе гласа против потврдувањето на одлуките за прогласување на вонредна состојба од страна на пратениците на ВМРО-ДПМН уште еднаш ја потврди деструктивноста и неодговорноста на оваа партија. Денеска, почитувани граѓани, повторно се потврди дека ВМРО-ДПМН, предводена од Христијан Мицкоски, се води единствено од политички популизам и воопшто не име грижа за интересите на граѓаните и на државата. За подсетување, вонредната состојба беше исклучиво во интерес на граѓаните и необходна за брзо делување на владата и институциите. Заменување на закони кои овозможија поголема ефикасност на извршната власт во носење мерки и политики за справување со последиците од коронавирусот и заштита на здравјето на граѓаните. Во ситуација кога имавме распуштено собрание и преодна влада со мандат единствено за организирање и спроведување на парламентарни избори. Истовремено, вредно е да се напомене дека и Уставниот суд не поведе постапка за оценување на уставноста на втората одлука за прогласување на вонредна состојба и ги отфрли сите поднесени иницијативи во однос на уставноста на петата одлука за прогласување вонредна состојба. Со тоа Уставниот суд ги расчисти сите дилеми околу уставноста на самите одлуки. Почитувани граѓани, потврдувањето од страна на собранието на одлуките за прогласување на вонредна состојба се во интерес на граѓаните, на институциите и секако во интерес на државата. Денеска видовме дека ВМРО-ДПМН упорно стои на спротивната страна. ВМРО-ДПМН е предводена од Христијан Мицкоски. Остануваат посветени на деструкција, неодговорно и незрело однесување, кое е на штета на самиот парламент, но секако е на штета на државата и на граѓаните. Ве уверувам дека без разлика на сите обиди за обструкција од страна на ВМРО-ДПМН, државата со сигурност продолжува по патот на развојот и на напредокот во интерес на сите граѓани. Ви благодарам. Доколку има прашања, повелете. Се наоѓаме во ситуација во која што сите ние кои што сме овде во собранието, како парламентарци, како пратеници, мораме да се ставиме на висина на нашата одговорност и да се ставиме во интерес на државата, но и на граѓаните. Искрено сакам да верувам дека ВМРО-ДПМН е, како најголема опозицијска партија, ќе си ја преиспита својата одлука. Од друга страна, убеден сум дека сето она што излегува по страните дека на некој начин, доколку не се потврди одлуката со двотретинско мнозинство, ќе има некакви реперкусии кон граѓаните, тоа го отфрлам со сигурност, затоа што и во таква ситуација Уставот е секако јасен. Станува збор за време и за ситуација во која што немаше услови за свикување на собранието, при што единствен надлежен за прогласување на вонредна состојба е председателот на државата. Токму тоа и се случи со донесување на неколку одлуки за воведување на вонредна состојба. Сепак, верувам, сакам да верувам, дека навистина сите ние овде во собранието, независно од нашата партиска припадност, од нашите идеолошки разлики, овој пат, во оваа ситуација на сериозна здравствена, но и економска криза, ќе бидеме на висина на нашите задачи овде како парламентарци. Повелете. Ја разбирам јас потребата на опозицијата да критикува, да биде коректив
на власта, но кога тоа е аргументирано и кога постојат факти за тоа. Имаме ситуација во која за време на пандемијата со COVID-19 се спасени 120.000 работни места. Се помогнати 20.000 компании месечно. Сето тоа е вбризгување, благодарение на уредбите кои што се носеа во таа вонредна состојба, и јас навистина не гледам во кој момент на опозицијската партија тоа им смета. Она што го гледаме сите активности на опозицијата, на опозицијската ВМРО-ДПМН, не навестува ништо друго, освен дека и понатаму приносење на законските решенија кои што се во интерес на граѓаните, независно дали се тоа законите од делот на финансиите, законите од делот на здравството, пуштаат порака дека ќе ги обструираат овде во парламентот. Еве, имаат шанса, имаат можност сите пратеници во парламентот добро да размислат, затоа што сите ние овде одлучуваме согласно нашето собствено убедување, да размислат. Не велам дека не треба да има дебата, но при одлучувањето мораме на пиедестал да го ставим, да ги ставиме заштитата на здравјето на граѓаните и справување со економските последици од оваа здравствена и економска криза.